Стари от мой имаш 6 банки, а на мама сигурно више не е гайля за тоа, гайля за тоа. Ами от кога не е гайля, Машко? Кога и го извадија туморот? От кога те извадија тебе, Шупилко, види се каков си. Божја казна. Ајде, ајде за гове, не можам да те гледам. Ми го разсипа денот. Не че можам да ручам, ајде, мрш, мрш.